Кавадарчани одигра неколку подготвителни натпревари пред стартот на овој пролетен дел од сезоната. Само една победа против Новаци, но да видиме сега. Еве го Садик, чиста ситуација или има офсајд? Не. Еве го Садик повторно погодува во дуелите против Шкупи. Девета минута. А не сеќавате на нивни прв натпревар кога беше излучен, одеше на нашата програма Максимилијан Гроте, најстандардниот германецот во тимот на Шкупи. И сега не ја видовме оваа ситуација баш најдобро, но Кристијан Стојковски погодува за 2:0. 20-та минута, веројатно се работи за некоја грешка, но на кого ќе видиме, веројатно. Не баш, Балери им заминаа во Работнички Мухарем Сухељ, Аритон Мехмет и Ардит Дестани. Зани Назиф отиде во Шкендија Рачиново, така што, еве, гледате како минува Шкупи во овој дел, половина од првото полувреме. Сега и Тасев погодува во 23-та минута. Освежи тимот тренерот Беким Бафтер со неколку, со тројца, со четворица практично фудбалери. Да ја проследиме акцијата само на Голубов, центаршут, Стојчев ја чека таа топка, меѓутоа далеку остана Садик во 16-етникот, еве шанса за Садик, 5:0. Гол број 2 за Садик. 61-ва минута. Втор гол за Садик. Тиквеш победува со 5:0. Корнер за Голубов. И гол. Садик. Не се ни радуваат, па има ли нешто полошо од ова, од учество во еден ваков фудбалски натпревар.